Топ тема, добро вечер. Чуда се случуваат во македонската политика, кога партиските интереси ќе се задоволат и црното станува бело и обратно. Па така, единствениот и со устав, и со закон, јасно утврдениот и неприкосновен 5. јуни како ден за враќање на функционалните институции и продолжување на битката со здравствената и економската криза стана 15. јули. А она што ќе да беше броење мртви, кога некрофилската реторика беше политички податлива, преку ноќ стана голема шанса за победа на актуелната власт, како поголемо зло и од ковид-пандемијата. Да, предходното е само обид да за сублимат на неколку неделното мачно политичко малтретирање, што сега добива ново предизборно пакување и аргументација во зависност од тоа од каде доаѓа, од таборот на власта или опозицијата. Изборниот датум е договорен, партиите ги кренаа предизборните копија за бој, додека државата и натаму е во короношок. Какви избори може да очекуваме, кој зошто тактизираше со датумот? Дали изборите се прашање на иднината или колапсот на државата или на обстојувањето на партијата? Ова нема да се први избори во среда, но ако нешто е јасно од сега, тоа е дека за победникот ќе нема меден месец, бидејќи дома ќе го очекува санација на здравствената и економската криза, ако надвор нови битки со соседите или од, едноставно кажано, од сите страни срдисани. Па затоа и прашањето што по 15. јули ќе биде дел од сите предходно во вечерашната дебата во која мои гости се Дамјан Манчевски, подпредседател на СДСМ. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата. И Тимчо Муцунски, меѓународен секретар на ВМРО ДПМН. Добро вечер и за вас. Благодарам за поканата. 134 плюс денеска, 8 починати, 34 оздравени во изминатото денонокје, господине Манчевски, или 2331 активен случај во Македонија. И како перспектива на оваа бројка, идната среда ќе порачате со сите нови начини на кампања за кои подоцна ќе зборуваме, излезете на гласање. Ке порачаме согласно пред се здравствените протоколи, кои што ќе се во врска со организирањето не само на самиот чин на гласање, туку и за водењето на кампања. И самите кажавте, ова кампања нема да наликува на ниједна предходно, нема да има големи собери, нема да има митинзи, ќе има многу малце физички контакт воопшто со гласачите и граѓаните. Поголемиот дел од кампањата ќе се одвива преку медиумите, социјалните мрежи, индиректно, во индиректна комуникација со граѓаните. За самиот ден на гласање, Комисијата за заразни болести и здравствените експерти веќе изработија протоколи за организација на денот на гласањето. Во текот на вчерашниот ден владата и донесе уредба за начинот на организација на самиот ден на гласање, каде што се предвидени дополнителни часови за гласање, значи ќе имаме подолго време за гласање во текот на денот да се избегнат гужвите. Два дена порано ќе се организираат во текот на два дена порано гласањето на сите оние кои што не можат од физички причини да гласаат на самиот ден на гласањето, и тоа се разни категории на граѓани што претходно во еден ден гласаа надвор од избирачките места. Така што земени се во предвид сите ограничувања кои што ги прави оваа здравствена криза, но пред се и заштитата на граѓаните. Значи ќе мора да се носат маски, ќе треба да се користи нормално различни пенкала, ќе треба дезинфекција на раце, ќе треба растојание и организација на редот на самото гласачко место. И ова не е нешто што само ние го правиме. Под истите услови и истите протоколи и други земји паралелно со нас организираат избори, некои малку порано, некои малку подоцна. И ова едноставно новата реалност, новото нормално во кој што сите животни процеси ќе треба да се одвиваат. Да, но активни што само во Скопје 1323 во овој момент не е многу нормално. Не, но пазете, во тогаш ние треба да кажеме дека не треба да работат ни во сетилските објекти. Тоа што треба да кажеме дека не треба да се оди и на работните места. И тоа гледате дека животот полека го враќаме во некои нормални процеси, далеко од она што беше нормално порано. И не е ова ништо, па ќе кажам, различно од она со што се соочуваат и другите земји, кога навлегуваме во бројките. Министерот Филипче многу конкретно ги објасни зошто нашите бројки се многу поголеми, особено од земите во регионот. А тоа е затоа што ние се уште, за разлика од сите други земји околу, ги броиме и асимптоматските случаи. Да водевме политика со бројките, а не водиме, ние како сите други земји што тоа го прават,
освен директно со ретки. Вие водевте политика со ретки послед причините кои што доведоа до оваа последица. Пазете, еве, овие што се туристичките земји одеднаш немаат ни еден зараз. А по земјите од кои што ние бараме нашите сограѓани кога се враќаат сега во државата, согласно протоколите, треба да имаат PCR тест не постар од 72 часа. Голем дел од нив, ние секојдневно на кризен штаб од Сабајле ги разгледуваме нивните барања, не може да си обезбедат таков тест, затоа што во земји од регионот, ни во Европа, Западна Европа ќе кажам, не им дозволуваат да се тестираат затоа што немаат симптоми. Значи, освен, може би грешам, Велика Британија, уште може би пар земји во Европа, ретко кој тестира на ваков начин како ние, што сметам дека е многу коректно за граѓаните и за здравствениот систем да знаеме реално со што се соочуваме, и гледаме дека голем процент, односно над 70% од сите позитивни случаи се асимптоматски, значи немаат никакви симптоми, во други земји овие биле категоризирани, воопшто не би им дале да се тестираат. И сега тоа е, пак ќе кажам, ние не водиме политика со тоа. Тоа е реалноста, тие се бројките. И ги знаеме причините, се тестира масовно, над 1000 тестови имаме скоро секој ден, и знаеме каде тестираме. Се работи за резултати на анкетирани позитивни случаи, предосно на кои што масовно се тестира и се ноѓаат и други кои што биле позитивни. Еве, сега се времења, исто тоа треба да кажеме, на семени прослави. Овие семени прослави по никоја логика не треба да се случуваат. Меѓутоа се организираат матурски, полуматурски, па имало прослави, ги знаеме точно. Во оваа ситуација, господине Манчевски, нема логика. Има институции кои што треба да реагираат и да го спречат. И ние сме, според признанијата и на епидемиолозите, и на стручњаците од Центарот за јавно здравје, во оваа ситуација заради спречувањето на сите тие собири. Апсолутно се согласувам тука. И мора, значи, знаете како, јас често со мои пријатели кои што разговарам, блиски, сите се револтирани на некој начин од состојбата. И сега, народски кажам, зашто не пратите вамо полиција, зашто не пратите вамо инспектор, дома истото ми го зборат. Ние во државата имаме, прво имавме голем проблем со неспроведување на мерки и неказнување. И тоа беше јавно кажано од страна на Министерот за внатрешни работи, неколку пати, дека не намерава да казнува, дека бил под притисок кога бил на седница на влада од одредени членови на владата да казнува, но тој тоа одбива да го прави. Така се соочивме со еден голем временски период во кој што полицијата едноставно не казнуваше. Сега сме соочени, еве, кога се отворија и гостителските објекти и други функции на веќе се враќаат во некаква функционалност, викаме зошто не испраќаат инспектори. Значи во државата има ограничен број на полицајци и на инспектори. Имаме вкупно 1000 инспектори на сите нивоа за сите области. Нема повеќе. И има, не знам колку, 6-7 милијади полицајци кои што се на терен. Ние сме 2 милиони народ. Значи, еден дел на проблемот е точно во неспроведувањето на мерките и казните и санкциите за непочитување од страна на оние кои што требаше највеќе тоа да го прават, а тоа е Министерството на внатрешни работи. Но второто е дека на вистина мораме да работиме, да влијаеме на јавната свест на граѓаните, дека и во секојдневното однесување ќе мора да ги почитуваат овие мерки. Апелирам да не се организираат овие прослави. Еве, ние нешто и што политичарите треба го земеме предвид. Во сред кампања, јас не сум верник, јас сум дури атиста, јавно го кажувам, ама 15 јули се изборите, а на 12 бил Петровден, мислам. Петровден. Тогаш уште еден завршува изборниот голем проблем на масовни потенцијални собири, кој што уште од сега мислам дека треба да апелираме и ја влијаеме на граѓаните дека не треба да ги прават. Дека треба само во собствените домови, ако нешто прават со семејството, да го организираат и толку. Нема потреба да се ризикува. Едноставно и нема потреба дури... Сега, ние секогаш викаме, ако премногу се отиде во некоја друга, не дај Боже, негативна страна, повторно се под опција и сите други мерки и санкции кои што не се поврзани со имање на водене на кратко состојба. За да ја почнеме на вистина дебатата, предпоставувам последното што дојде од владата е така нареченото отворање на границите кои што практично се затворени. Што е, еве, имаше многу прашања на кои што се обидував да побарам и јас одговор. Што е разликата од тоа што беше до денес и тоа што ќе биде утре? Реално е дозволениот транзит
на странските државјани низ нашата територија, нашите дел од нашите соседи, не сите, ги отворија границите или имаат најава дека ќе ги отворат границите, свесни бевте за ситуацијата што се случи со Грција и српските туристи кои што тргнаа на пат на кај Грција. Но ќе има веројатно и други државјани и на Европската Унија, кои што ќе треба да имаат план да поминат низ нашата земја и да стасат во Грција. Така што мораше да се регулираат протоколи за транзит, во кои што се кажува дека не смеат да се задржат повеќе од 5 часа на територијата на нашата земја и мора да излезат. Во однос на нашите државјани, сега до сега нема промена. Истото се случува со тоа што разликата е дека до сега ги имавме дозволени за влез во државата само одредени гранични премени. Сега под истите услови, како што тоа беше и до сега, со PCR тест кој што не е постар од 72 часа, ќе може на сите гранични премени, но се уште не и аеродромите. Значи, аеродромите се уште остануваат затворени. Во наредните... до 1 јули, кога ќе ги чекаме инструкциите од ДЕУ за реципрочни мерки? Може да биде и така, но пред се кога ќе ги добиеме препораките од нашата комисија за заразни болести, која што ги разгледува сите овие протоколи, не само за границите, туку еве има барање за отварање и притисок на фитнес центрите, на други видови на нели игротеки и објекти и така натака, така што сето тоа ништо не правиме без да добиеме зелено светло од комисијата за заразни болести. Што не беше секогаш така, но за тоа во текот на дебатата. Муцунски, што го намали чувството на гадење, сега цитирам, овој збор е цитат, во врвот на ВМРО ДПМН, што вашиот лидер не сакаше до пред три дена да помисли да преговара за датумот и тоа би значело, како што велеше, бројање мртви, за веќе од вчера изборите да бидат шанса за победа против вториот вирус во државата, Зоран Заев. Пред да дам одговор на вашето прашање, ќе ми дозволите малце да дам импут и во предходната дебата, односно тоа што кажа подпредседателот Манчевски. Има еден термин кој што се нарекува одговорност. Слушнав многу за гледиштата кон причините зашто ние се наоѓаме во оваа криза, и на вистина ми беше непријатно како слушнав дека министерот Накечулев и сите граѓани се виновни. Берем, тоа е една моја интерпретација. Постојат институции на систем. Постои председател на влада, постои министер за здравство, постои комисија за заразни болести, постои, па ако влезем и во Министерство за внатрешни работи, и директор на Бирото за јавна безбедност, и сите овие луѓе се од политичката партија СДСМ. По мене имаше неконзистентна здравствена политика. Експертите нека дебатираат некој ден зошто дојдовме во ситуација да не рекуваат ground zero за COVID во Европа, зошто имаме застаршувачки бројки, зошто сме се уште единствена изолирана земја во Европа, од гледна точка на отворени гранични премини, вие нешто што го спомнавте. Но за мене ноторен е фактот дека покрај неуспехот во делот на справувањето со економските последици од кризата, имаме страшен дебакал во справувањето со здравствениот дел од оваа криза. Имам прашања за се. Ајде, прво около прашањето што ми го одговорите, сега што конкретно. Едно по едно друго. Прашањето беше што тоа се случи толку радикално за да се смали чувството на гадење кај Христијан Мицковски, кој што неколку пати го повтори, дека не сака да помисли да лицитира и да разговара за датуми, за отпред 3D, бидејќи тоа би значило бројање мртви, за веќе од вчера да се тврди и денеска тоа е повторно потврдено дека овие избори се шанса да се победи вториот голем вирус во државата, Зоран Заев. Затворен цитат. По мене, поврзано и со предходната тема која што дискутиравме, јас мислам дека дебакалот во делот на здравствената политика е бидејќи политиките во делот на здравството се креираа за да дојдеме до брзи парламентарни избори. Тоа беше едно инсистирање на СДСМ. Ние во целокупниот процес на диалог со сите политички субјекти во државата нагласувавме дека има одредени предуслови кои што се потребни за да дојдеме до парламентарни избори. Факт е дека на државата и се потребни функционални институции, тоа никој не може да го спори. Но за нас пресудувачки факт е можеби и состојбата која што се случува токму со корона кризата, односно неспособноста и неподготвеноста на актуелната влада да се справи со оваа пандемија.
Нашите предуслови, господинот Мицкоски ги објави, мислам, во сабота, некаде околу пладне, не, во недела, извинете, некаде околу пладне, и тие беа два. Прво, да се создадат протоколи и политики, кои што ќе представуваат гаранција за здравствениот дел од, како што каже господинот Манчки, не само денот на гласањето, туку и процесот на водење на кампања. Ние сме се уште во процес, гледавме Државната изборна комисија, превзема се уште одредени мерки за да го обезбеди изборниот процес, а замислете да беа изборите 5 јули, ние формално, веќе денес ке требаше да бидеме впуштени во кампања, а фактите и времето покажува дека во овој момент се уште се крираат политики за здравјето на граѓаните, што значи не бил реално тој дел погоден. Вториот аспект на нашиот став, зошто требаше во тој период кој што сега се одржуваат парламентарните избори истите да се одржат, е фактот дека за вие да имате фер, легитимен, инклузивен изборен процес, вие морате да имате набљудувачка мисија на ОДИХР, односно оценска мисија, како што сега истата е преименувана. Тоа е еден стандард поставен. Не е преименувана, суштински е поразлична и таа беше најавена дента кога Христијан Мицковски ја постави како втор услов. И ние како не, тој услов подолго време постоеше, тој ден беше јавно објавен и факт е дека ние инсистиравме да не дојдеме во ситуација да почнеме кампањата, а да немаме некоја форма на меѓународно наблюдување од организацијата ОПСО ОДИХР. Ние сме, меѓу другото, и земја членка на ОПСЕ како меѓународна организација, кој што гарантира за легитимен, фер и демократски изборен процес. Нашите барања беа рационални, нашите барања беа во рамките на логиката на состојбите кои што ние сега ги имаме и за кои што се справуваме. Така да верувам и со овие специфични состојби, тука се согласувам со господинот Манчевски, ќе треба заедно сите како една колективна одговорност да има да го имаме процесот на редимензионирање на начинот на кој што ќе изгледа кампањата, но и да вложиме напор како општество и тука сте потребни како, и вие. Како заедно, како заедно ако и натаму се обвинувате и не сте подготвени ни едните ни другите да признаете дека заедно имате одговорност, дека подеднакво на вината според изјавите на и причините според изјавите на епидемиолозите, на директорите на институтите за јавно здравје за овие големи бројки е непочитувањето на мерките. Ако се вратиме наназад, една од причините за тоа е можеби и да ја бараме во изјавата на Оливер Спасовски дека неприкосновени се правата на верските заедници и не можат ниту во една состојба да се забранат. И од второто, во тврденијата на Наке Чулев, во истиот тек на заразата, дека нема да казнува, со што тој ја нокаутираше практично рестриктивната функција на полицијата. Зошто постојано ја префрлате таа одговорност едни на други и вам ви засметате што го кажа Манчевски на почетокот, кога посочи кон МВР, веројатно ќе ви реплицират, но моето прашање е и за двајцата. Зошто не признаете дека одговорността е на сите? Само да, бидејќи никој не може да го, да го спречи Чулев да спроведува политика. Не бегам од дебатата, само ќе ми дозволите претходната мисла да завршам пред да ме прекинете, а тоа е дека имаме колективна одговорност не само политичките објекти, кои мислев заедно, мислев на пример и на вас медиумите, а да ни помогнете во една кампања која што ќе ни обезбеди поголем излезност, затоа што целта на сите е да го убедиме граѓаните да можат да го изразат своето демократско право. Ние досега да помагавме и бараме одговорност, но институциите не реагира. И тоа е ваша не би сакал да ги споменувам датумите. Во еден нормален демократски систем, господине Христов, и ваша обврска треба во еден момент кога ќе ја пребродиме оваа криза да се бара одговорност од сите чинители кои што сториле нешто што наштетило на системот. Но факт е дека ние се уште сме во сериозна здравствена криза и факт е дека институциите на системот не наоѓаат квалитетен одговор. Јас искрено ќе ви кажам, бев до пред некој време доста воздржан во коментирањето на здравствените мерки, бидејќи немам компетентност, но факт е дека веќе станува очигледно дека потребно е сериозно доекипирање на Комисијата за заразни болести од други експерти, епидемиолози, инфектолози и стручни лица кои што ќе треба да дадат некое засилување. И воопшто не сметам дека е навредувачки или страшно да побараме искуство од земји во регионот, кои што
не можеме да бегаме од реалноста дека имаме земји во регионот како што се Црна Гора, Хрватска, Словенија, кои што на многу поефикасен начин се справија со оваа криза. Може има нешто што треба дополнително да почнеме да го применуваме. Така да, дали има одговорност точка... кај функционерите кои што ги раководат институциите, а се од вашата партија? И дали за вас е лично прифатлива изјавата? Јас кажав и на влада, и на социјалните медиуми, притисокот е бескрупулозен. Мојот принцип како министр за внатрешни работи е пред се да ги предуваме граѓаните, а дури потоа да преземаме репресивни мерки. Мислам дека имаше еден обид од страна на министерот да влијае позитивно врз овие процеси. Сега прашањето колку било успешно или неуспешно е друга тема на дебата, но за мене ноторен факт е дека не лежи тука вината за состојбата во која што се ногиме. Тоа е еден кој треба да казнам. Извинете, значи не сметам дека причината зошто ги имаме овие поразителни статистики е казнувањето, односно неказнувањето од страна на Министерство за внатрешни работи. Така велат епидемиолозите. Ама се што ни се случува во овој момент е резултат на непочитувањето на мерките и тоа во време на полициски час. Сега да ве прашам, во овој момент кога повеќе се казнува, дали се подобри статистиките? Ама ова е резултат извонредно емоционски од пред две недели. Ние го живееме ова денес. Вие многу погрешно ги толкувате. Не, не, не. Ова за вас додавката. Ние немаме одлука за затварање на верските објекти и на непрактикувањето на верата. Тоа не може да се донесе. Во ниту една состојба во која може да се најде државата, не може затоа што тоа е право кое е неприкосновено. 15 април, изјава во Куманово, премиер Оливер Спасовски. И од тука почнува се. И почнува тука. И едното и другото однесување е комбинација која резултира да ви објаснам оваа ситуација. Малце и од тоа што се случува внатре и на влада и на кризен штаб. Значи, најпрвен, ја ги кажам дека одговорноста е на сите. На сите институции и на нас, особено на министер Чулев, затоа што факт е ова. Дека не проба, со недели не реагираше, иако директно го прозивавме за тоа. Факт е дека и резултат на не сите граѓани, господин Муцумски, на неодговорните граѓани. Резултати и на тоа. Резултати на неодговорните верски заедници. И на тоа е резултат. И сега ќе се надополнам на токму на оваа изјава, господин Христов, што ја цитирате на господин Спасовски. Дел во јавноста излегува некои преписки и дописи. Дел не. Дел од верските заедници, наистина нема да именувам, за никој не свати дека е наменато против негово. Имавме ни се обраќаа со изјави, па и дописи. Ние го правиме ова, а вие правите што сакате. И во таа ситуација, соочен веројатно со таков тип на дописи, министер за внатрешни работи тогаш реши дека апсолутно нема да казнува. Ова не беше поврзано со... Кој допис е, господине? Значи имаше... Вие треба да излезете во јавноста, бидејќи со ваков, на ваков начин само предизвикувате поголема разочараност, признавате немоќ на институциите и продуцирате... Продуцирате... Јас, кога зборуваме за одговорност, да имаше собрание, Наѓа Чулев ке беше сменет одамна. Ние во... Еве зошто треба исто така да има избори. Затоа што ние во моментов не можеме никого да смениме. Мене никој не може ме смени, колку и да се може некој мисли лошо во мојата работа. Ма не, вие сега рековте дека не, имате писма од верски заедници, а не сакате да ги кажете. Не, дели во јавноста излегоа. Ние бевме соочени со таква ситуација. Тие викаат, ние ќе ги оставиме отворени вратите на црквите и на џамиите, ќе ги повикаме верниците да дојдат, а вие правите што сакате. Во таа ситуација, Наѓа Чулев вика, јас не казнувам. И ние немаме како да го смениме него. Ние се уште немаме како, немаме како да го смениме. Една од причините зошто треба да имаме избори, за да имаме функционален систем од било кој аспект, не заради Еве Чулев, па ги кажам, некој е незадоволен, може од мојата, премиерот може, мене сакаме смени. Со една уредба можевте да ги затворите сите. Значи, јас ви кажувам дека кога полицијата ви вели, ја не казнувам, и јавно ви го кажува тоа, и на седници на влада, и на телевизија, ето убаво сте го нотирале тоа, вашите раце се многу врзани. И затоа овој систем на техничка влада е неодржлив. Ова е само еден дел од проблемите. Има еден куп на други животни проблеми
кој што се случува и во времето на кризата, а и сега, мислам, во времето на вонредната состојба, а и сега кога не сме во вонредна состојба, кој што ни се врзани раците, не можеме ги решаваме затоа што нема собрани. И ние токму затоа инсистиравме да го искористиме периодот да одиме на избори, затоа што, и пазете, никогаш не беше под прашалник доведено имањето на протоколи и наблюдувачкој мисија од ОПСИ и ОДИХР. Ама абсолютно. На било кој датум и во било која ситуација, ова беа работи кои што никогаш не беа спорни во однос на датумот. И сега, што се случи од изјавите на господинот Мицковски дека предлага избори на крај на август и почетокот на септември, за да сега стасаме на 15 јули и да подсетам, точно, тој бараше преци исполнување на условите за безбедност за гласање на граѓаните. Со тоа што прифати ВМРО да помане да излезе на избори, што апсолутно го поздравувам, значи дека не можете да критикувате, сега зборувате како, не знаме, катастрофална состојбата, а од друга страна викате на луѓето излезете на гласање. Факт е дека признавате дека имаме контрола над проблемот, дека да, бројките се тие, но да не замижуваме со очи дека се зголемуваат секаде во светот, се појавуваат и во земјите кај што прогласија целосна победа над вирусот. Имаме многу различни политики на тестирање и веќе ви објаснив. Ние ги броиме и асимптоматските. Еве и друг податок, и во бројот на за жал починатите. Ние пак ќе кажам коректно, сите што се починати, а имале ковид, ги броиме како починати од ковид. Во многу земји тоа не е така. Ги бројат по други симптоми. И тоа е терање политика. Ова нашето не е терање политика со болест. Таа е вистината, тие се бројките. Она што, еве, да се подсетиме, еден од условите кои што господинот Мицковски ги кажуваше предходно, кога се разговараше за датум за избори, лидерски средби и така натака, беше две недели да имало помалку, не знам колку заразени. Па, при средбата со господинот Заевка и председателот Пендаровски, кога беа само тие двајца, ни за не спомна од здравство и од здравствени услови. За други работи правил мојот. Така што, мислам дека се соочи со реалноста дека не може од аспект на бегање од избори, веќе понатака се бега, дека неиздржлива и состојбата во државата. Значи, ние мораме да ја прекинеме оваа политичка голгота, овој пат дури траеше релативно споро, ние знае, мислам кратко, ние знаеме да ја направиме многу подолга. Можеше и сега да биде така, меѓутоа ете. Ама, ете, мислам дека изнајдовме сили, и еве кога зборуваме за нефункционалност на институциите. Да, му дозволиме на... Само што, еве, како едно прашање за што да направиме оваа ситуација. Имавме за вчера ситуација во која што Државната изборна комисија, односно председателот на Државната изборна комисија, го скрши изборниот закон. Таму имаше рокови за постапување на тој ден, согласно изборниот законник, и согласно тоа што немавме веќе вонредна состојба, тој не свика состанок на Државната изборна комисија, не беше достапен за останатите членови на Државната изборна комисија, следниот ден не се појави на состанок кој што самата комисија го бараше кај премиерот. И чекаше политички договор од неговиот политички претседател. Јас сум навистина разочаран од господинот Дерковски, од неговото однесување во овој случај. Предходно годините назад не дозволуваше толку политика да се меша, и тоа сега апсолутно го прекрши законот и сега еве кој треба да реагира овде. Која институцијата која што треба да му поднесе кривична пријава? Веројатно треба обвинителство или Министерство на внатрешни работи. Гледаме дека тоа се случува. И повторно доаѓаме до нефункционалноста. Ке мора да ми дадете малце време да одговорам, бидејќи него прекинавте господинот Манчевски. Јас се согласувам дека треба да се бара одговорност од сите кои што погрешили. Веројатно може тоа ќе биде и обврска на следниот парламентарен состав, да отвори една анкетна комисија која што ќе разгледува зошто сме дојдени до вас за старшувачка позиција. Но факт кој што не можете да го спорите е дека согласно законот за внатрешни работи, директен предпоставен на полицијата е директорот на бирото за јавна безбедност. Само тука ќе ве прекинам. Ако е директно одговорен на бирото за јавна безбедност кон полицијата, по кој основ најќе чуле во три интервјуа, па и самиот се нагласува и на социјалните мрежи вели јас порачувам, јас нема да казнувам, и по кој основ неделава држеше состанок со началниците на секторите за внатрешни работи?
Тоа прашање ќе го поставите на господинот Чулев. Јас ви кажам како е согласно законот за внатрешни работи и фактот дека постојано го спомнуваат името на господинот Наке Чулев, но ниту еднаш не ве видов како го спомнавте името на премиерот кој што мислам дека го спомнавте и директорот на бирото за јавна безбедност. Сега да зборуваме за граѓаните. Јас се согласувам. Јас се ве прашувам за изјавите. Изјавите се спротивни на тоа што вие го тврдите како треба да функционира системот, па бидејќи од вашата партија ме интересира дали сте го прашале. Е, сега, кога зборуваме за граѓаните, јас се согласувам дека веројатно неодговорност кај одредени граѓани да довело до оваа ситуација. Но ние не можеме да го спориме фактот дека политичката реторика која што излегуваше од владата и од СДСМ како партија беше ние сме во нова нормалност, ја победивме кризата, излеговме надвор од пикот, постои нова нормалност. Оваа нова нормалност јас не ја прифаќам и веројатно кога носителите на политичка одговорност и здравствените власти ви велат дека ние сме победиле кризата, тоа на граѓаните кои што не се стручни од оваа област им дава некое право да бидат опуштени. Така да и ние треба да разговараме како одговорни политички чинители со секој наш јавен настап каква одговорност имаме спрема нашите граѓани кои што не следат од дома. Зборуваме за како дојдовме до овој изборен ден. И повторно сметам дека по мене крајно неодговорна оваа дебата, зошто еден став бил кажан, зошто друг став бил кажан, бидејќи јас тука ќе бидам приморан да ве подсетам дека СДСМ прво сметаше дека изборите требаше да се на 7 јуни, па на 14 јуни, па на 21 јуни, па на 28 јуни, па на 5 јули, па на 8 јули. Токму тоа го акцентирав и во мојата најава. Токму така. И сега ајде да зборуваме, не прифаќате да зборувате на избори, значи ке беа завршени. И сега одите со некоја спекулација што разговарал господинот Мицковски, па јас би требало да ви одговорам согласно моите информации што разговарал господинот Заев. Не е тоа нивото на кој што јас сметам дека ние треба да водиме оваа дискусија. По мене доаѓа еден период кој што ние како субјекти и како што кажа со вас како засегната страна во овој процес медиумите, прво треба да ги убедиме граѓаните дека треба да излезат новие парламентарни избори, дека сме направиле сите се максимално да заштитиме нивното здравје, затоа и заедно се договоривме за повеќе избори. Токму заради тоа бидејќи ние цело време помагаме, а институциите одмагаат, ние уште сега инсистираме на одговори кога ќе одговараат оние што одмогна. Зошто за прекршителите и натаму нема казни? Литијата беше на 7 мај. Да својата Литијата беше на 7 мај. Сликите од ифтарските вечери се од 12, 13, 14, 15 мај. Не сме слушнали за нито една карта. Јас себе во ова студија ви го дадов одговорот и ќе го повторам уште еднаш. Сметам дека, веројатно, ако успееме да го убедиме гласачите да го доверат својот глас на нас, јас и господинот Манчевски има веројатност да бидеме пратеници во следниот парламентарен состав и да се го превземеме како одговорност од гледна точка на новиот законодавен дом, да отвориме една анкетна комисија, да одржиме надзорни расправи, во некој момент да разговараме како е дојдено до оваа ситуација и каде треба да впериме одговорност. И таа одговорност може да е колективна, може да е кон поединци, бидејќи сега разговараме веројатно на неколку различни политички индикатори зошто е дојдено. Но факт е дека ние, како земја, не се справивме добро со здравствената криза. И тезите дека владата добро се справи со здравствената криза, за мене веќе не се важечки. Бидејќи тезата беше владата добро се справи со здравствената криза, а сите одбивавме да зборуваме за економската криза, за угостителите, за хотелите и за сите бизнисмени, мали, средни, големи и микро бизниси, кои што денеска се уште ги трпат репрекусиите од оваа некомпетентност во справувањето со едно од најголемите предизвици кои што ги имала нашата земја. И не прашавте, ќе ви го повторам. Тоа е нашиот мотив, бидејќи за разлика од тоа што го прават многу поразвиени земји, факт е дека ние немаме стратегија за излез од криза, корона кризата, како што сум видел кај сериозни држави кои што ги има на европскиот континент и подалеку. И тоа беше силен мотив на ВМРО ДПМН, прво да го заштити здравјето на граѓаните, дополнително да обезбеди меѓународна наблюдувачка мисија. И сега господинот Манчевски вели тоа никогаш не било во знак прашање. Но доколку почнеше кампањата денес, дали мисијата на ОДИХР е тука во Македонија присутна? Ке беше, ако испратевме допис дека се организираат изборите, да, ке беше. На ако прифатевте, ОДИХР... да, ако прифатевте избори, ке ги известевме на време,
и ќе дојде, како што и сега ги известивме соодветно на време и ќе бидат тука соодветно да ги следат изборите. Сега да зборуваме за фактите. На вебсајтот на ОДХР стои дека владата ги известила ОДХР дека парламентарни избори ќе се одржат на 5 јули. Најрано што може ОДХР, согласно тоа што е објавено на нивниот вебсајт, велат дека можат најрано да бидат тука во петок. Па затоа што ги известивме пред два дена, да ги известивме пред два месеци. Ама што значи дека тука во петок пред два месеци? Значи вие сте имале намера, доколку ви била вистинска намерата да дојдете на парламентарни избори на 5 јули, да тргнете во кампања без меѓународен стандард, односно воспоставена мисија не, на ОДХР. Не, откако ви закажавте? Зошто двајцата бегате од суштината, одлуката конечно да... конечно зависи од нив. Во Србија беа поканети на време, па дојдоа 13 дена од 13 дена откако беше почната и токму кампанија. Политичкото семејство на господинот Манчевски во Европскиот парламент моментално прави огромна тема од легитимитетот на тие парламентарни избори, баш заради ова прашање кое што вие се готвате. За да има конкретен датум за избори, прво требаше да се закаже датумот. И да немаше договор за на 5 јули, стана известно дека ќе има избори на 5 јули, на денот кога прекина вонредната состојба. Тоа беше сега на 13. Значи, ние не сме можели да ги известиме порано, кога вие кажавте дека нема да одите на избори, тогаш. Вие велите, и вие цело време кажувате не одиме на избори. Не, не можевме да ги известиме порано. Ама сте ги известиле порано согласно тоа што вие го кажувате. Ма јас ви кажам да ги известиме пред два дена, значи, откако се договоривме за датумот за изборите, пред еден, се извинам, вчера. Ама тогаш... господине Манчевски, не е точно, вие сте ги известиле согласно тоа што го кажа не... лидерот на вашата партија претходниот четврток. Не е така, значи ние ги известуваме добро, за... да дојдеме до... за 5 јули беа известени. Токму а за 15 така. Јули се известени накнано. Значи, што сакам да кажам, во делот на... малце ќе се вратам и во делот на како се спрагуваме со здравствена криза. Значи, сега е интересно како се слуша критики за тоа како сме и како се сме справувала владата со здравствената криза. Ама да ве подсетам, два дена, односно еден ден, пред да ги укинеме рестриктивните мерки, ВМРО ДПМН излезе на пресконференција, ја водеше господинот Никола Мицевски, вашиот координатор на сегашната претендничка група, каде што побара укинување на рестриктивните мерки. Значи, ВМРО ДПМН, веројатно господинот Наќе Чулев јави во партиското седиште, дека има планови за намалување на рестриктивните мерки, истрча со една пресконференција, тоа е јавно познато, во која што побаравте вие, самите уште пред ние, било што да кажеме, укинување на рестриктивните мерки. И сега вие велите, ама тоа беше катастрофа. Сега, да бидеме консистентни во ставовите. Јас велам дека справувањето, значи, не велам токму таа одлука дека било грешка. Делот на одговорноста абсолютно е право во справувањето. Значи, вие тогаш сте дали оценка дека добро се справуваме со здравствената криза и сте побарале одлапувување на рестриктивните мерки. Зошто иначе ви побарале? Сакате многу сега, комплексно прашање да го направите просто. Ај кога сме кај комплексното. Значи, не е баш така. Затоа е се поврзано и со економијата. Сега, ако вие велите, ама вие не се справувате, вика, добро со економијата. Па ние целата помош што ја дадовме за плати, за медиумите, за учениците, студентите, за сега за летување дома и слично, на компаниите и на фирмите, вие обвинивте дека вршиме предизборен подкуп. Се дали треба се помага економијава или не треба се помага економијава? Но исто така треба сте конзистентни во тоа што го барате. Велите, треба да има помош, ама сега не ја давајте. И така се однесуваа и вашите представници, еве на пример и при последното не го подпишаме последниот заем со Светската банка. Во делот и на одговорност. Цело време господинот Чулев, јас извинувам што цело време го прозивам, но должи одговори. Значи, и јавно, има кажано, и на влада го имаме прашувано. До каде се постапките за одговорноста за литијата, и вторите, 4 мај пред Свети Спас, кај што имаше собрано луѓе, МВР ги носеше и ги групираше, прославата за денот на Министерството на внатрешни работи. Одговорот е, истрагата е во тек, поднесено е до обвинителството, а имаме внатрешна контрола, работи на расчистување на случајот за непостапувањето или незаконското постапување на припадниците на полицијата. И ништо. И се, зашто зборуваме тоа? Од друга страна, инспекторатите, еве го Државниот пазарен инспекторат, реално оди на терен и издава казни, што не е случај, не беше случај со полицијата.
И... Добро, има и нешто што се вика и сообраќајен инспекторат, различно од сообраќајната полиција, кој што воопшто не реагираше за превозот во Штипа, тоа е негова надлежност. Ајде само и вака да отвориме дебатата. Така, докаде е одговорноста на здравствените власти кои што не го антиципираа вториот бран? Докаде е нивната одговорност за тоа што не убедуваа дека живееме во нова нормалност, дека нема да има раст на бројот на нови случаи, дека ние тек можеме да очекуваме втор бран во октомври. Ако тоа е најквалитетното од експертите што го имаме, целосно потфрли. Така да ние можеме до крајот на денот да се убедуваме кој поединец е крив, но факт е дека целокупниот систем потфрли во оваа криза. Тоа е ноторен факт. А ќе дојде еден момент каде што ќе дискутираме кој дел од тој систем потврди. Во делот на економијата. Само пред да поминете на економијата околу здравствениот дел да го затвориме. Ме збунува, бидејќи велите дека здравствениот систем потврли, а сега една од гаранциите кон гласачите се протоколите подготвени од истиот тој здравствен систем и од истата таа комисија. Не би рекол дека тоа е сосема така. Мислам дека за тие протоколи се ангажирани и голем број други експерти кои што даваат помош, токму заради недовербата не, точно, во оваа комисија Муцунски, за заразни болести. Ама, абсолютно. Само комисијата за заразни болести. Не би се согласил тука. Крајните одлуки што ќе ги носи ДИК се и во консултација явно, со други експерти. Утрешниот ден, кои се тие други непознати јунаци, кои што ова е предлог, одамна спремен предлог, пред протоколот. И тврдите дека само тој протокол ќе биде тоа што ќе го воспостави ДИК како правило. Тоа е протоколот што е предложен не на ДИК. Не мислам дека па тоа е токму тоа што се овие други кои што ги зборувате. Сега ако ми дозволите, јас не ви се мешав и господине Христов да се префрлам на темата економијата. Воопшто не се спореа мерките кои што се носеа за поддршка на бизнис заедницата, се спореа од гледна точка дека не се доволни. Дека требаше уште повеќе да се направи. Се спореше исплатата и дел од овие мерки кои што се носеа во последните денови, бидејќи беше известно дека се носат во период кој што е предизборен и тука имаме прекршување на изборниот законник и одредби кои што вие одлучивте со уредба на влада да ги ставите во мирување. Сега да видиме уште поясно. Дали вие мислите дека добро се справивте со економска криза кога 15.000 наши сограѓани се оставени без работа? Дали вие мислите дека добро се справивте со економска криза, каде што јас не видов ниту една стопанска комора јавно да излезе да каже дека се одлични мерките на оваа влада? Нас не чека на внатрешен план многу големи потешкоти во справувањето со економските последици кои што оваа влада на СДСМ ќе ги остави. Факт е дека ние имавме одговорни министри, односно подпредседател на влада за економски прашања, кој што во текот на најголемиот економски шок кој што има удар на нашата земја од својата независност, веројатно после таа приватизација специфично што се случи во раните 90-ти години, јас би рекол тој е веројатно втор по обем, овој е најголем шок, имавме вице-премиер за економски прашања, кој што го видовме неколку пати на некои бледи телевизиски интервјуа, но не видовме конкретен одговор кој што ќе ги задоволи потребите на деловната заедница. И мислам дека тука ќе треба ние да водиме нашата кампања и во рамките на овој период кој што предстои. Како визија, ние гледаме развојот на нашата земја во еден пост-ковид свет. Нешто што вие го нотиравте и кога го отворивме ова прашање. Ова е интересно да се... Стварно сакам да видам како гледа ВМРО ДПМН било каков план за понатака, затоа што факт е дека на еден месец пред избори немаме видено се уште програмата на ВМРО ДПМН и не знаеме ВМРО ДПМН за што се залага. Ни за сада само програмата за тоа што да ја објавив... мерки од ВМРО ДПМН не, сте видели. Ние објавивме ние пред започне кризата, почна кампањата, ние објавивме ја јавно ја промовиравме нашата програма. Сега рековте дека има нова програма. Тоа јас сум го слушал од вашите така дека се подготвува нова, таа не сум ја видел. Тачно, значи... мерки од нас сте видели за оваа програма. Нема ни една. А вчера господинот Мицковски прочита барем 10. Вчера на месец дена пред избори веројатно ќе треба малку повеќе време. Предходно, ама не сте следа. Втората работа е дека во однос на сега изборниот законник како помирување или не? Беше. Не, вие... сега дали е помирување или еве прашање, само ве молам одговорете. Дали денес изборниот законник е помирување или не? Не, јас разбирам. Не само ве молам. Во делот на промоција на кампања е бидејќи не би можеле да бидете прашувам. Тук. Не за прашувам. Па не сега или е во сила? Не, ворете, јас не го спорам. Јас сакам сега, се на јавноста ви објасниме како сложените прашања сакате прости повторно да ги направите. Не можеме да објасниме на јавноста дека ние сме го прекршили изборниот законник
Затоа што сме делиле финансиска помош за граѓаните се справат со последиците од кризата. И да не беше тоа, не е прекашен изборниот законник, затоа што изборниот законник беше ставен со истата уредба како што и денес во мирување и тогаш во мирување. Или е во мирување или не е. Ако не беше во мирување, ние ќе беше цело имаме... мирување, само одредени членови ставите како мирување. Ама не. Ама така вело. Целиот... Не, така. Така е уредба донесена. Значи, ако е дали така, е тогаш така државната изборна комисија се одговорив на претходно прашање. Нема мандат, дозволете се да искажам. Ама не, ја ви одговорив само мала интервенција. Дали се ставени во мирување само одредени членови од изборниот закон? Не може целиот да ставите во мирување. Целиот изборен закон одговорно го отворите членови. Како може едни членови да се во функција, па, така стои во а другите... Уредба. Ама, господи, така стои да... дека се става во мирување член 8 од изборниот значи, законник. Тие што се однесуваат на било какви рокови. Значи не бил цел. Токму членот 8... Значи само некои членот. Членот 8 токму се однесува на овие работи само... за кои што вие ги зборувате. И тој член... Значи не бил цел во мирување, само член 8. Ај вака, тогаш ако не е во мирување, не бил во мирување, така? Целиот закон. Олјар Дрековски нема веќе мандат. Нема Државна изборна комисија. Тоа е сосема друго прашање во што една уредба што сте го дали. Ама чекајте сега. Ако не, е така, се согласувам, ама вие добро, тоа е само доказ за хаосот во системот со уредби. И затоа требаше да има избори веднаш, што може порано, а не да тактизирате. Значи вашата неспособност да носите квалитетни уредби со законска сила, добро. Она што за господинот Муцунски сега е малку или не сме чуле друг предлог како, ние факт е дека помогнавме да сите оние кои што беа најранливи во тој момент. И се знаеш, прво доделивме помош од 14.500 денари за вработените во најпогодените индустрии, тоа бе гостителство, туризам, токму тие за кои што зборувате, медиумите и одредени други индустријски гранки. Подоцна се префрливме на помош и од на компаниите во вид на бескаматни кредити за кои што тие аплицираат и ги добиваат тие средства. Понатака се спроведува и друг тип на мерки на намалување на трошоците за функционирање повторно на медиумите, но за сите медиуми зборувам, значи тука се офатени радиодифузери и онлайн медиуми и така натака. Воведовме дополнителни финансиски средства кои што може да ги користат граѓаните за купување на домашни производи, значи повторно адресираме и куповната моќ на граѓаните, но и тие да се трошат за наши македонски производи. Воведовме сега и финансиска помош за користење во гостителски објекти за и за летување тука кај нас. Редица на мерки, сега го поведовме и нова мерка за IT и дигитални вештини за граѓаните, значи редица на мерки кои што се сите во донесени во економскиот совет во владата, каде што се има представници од сите стопански комори и каде што имате и вие ваш представник, беше повикуван господинот Трајко Слајевски. И сега, ако таму не биле присутни сите, каде што се носеле сите овие мерки, и одлуки за трите пакета, трите сета на економски мерки кои што денесовме, јас навистина не знам поинклузивен процес од овој. И ние сакаме да многу повеќе, и тоа факт е дека еве тука една контрадикторност на ВМРО ДПМН. Викате многу се задолжуваме. Па сите задолжуваат. Цел свет сега е во трка, во потрага по мама, по пари. Само ние овде викаме не треба се задолжуваме, ама од друга страна не треба да плаќаме ни и ослободени се граѓаните и од плаќање на ратите за кредитите. Ослободени се од извршителите исто ги ставивме во функција. Редица на мерки кои што сега и не можеме да очекуваме граѓаните толку да ги сплаќаат своите обврски и од друга и компаниите. И од друга страна не се задолжуваме, ама да има повеќе пари. И па тоа е невозможно. Многу е контрадикторно. Ајде да расчистиме. ВМРО ДПМНЕ напротив рече дека сме свесни дека оваа држава треба да се задолжи. Факт е дека е блокирано дел од задолжувањето, ама знаете ли зошто? На граѓаните, чекайте, да им објаснам. На граѓаните, знам, би го знам вашето. Држите пресови дека сме презадолжени? Не. Држиме пресови дека требаше државата уште порано да пласи... Господин Манчевски, сега вие ли ке ми кажувате кој е ставот на мојата политичка партија? Секој ден пресовите се извинам, добро. Јас не ве прекинувам вас. Значи, требаше уште пред вие да почнете да бараме средства на меѓународни финансиски пазари. Ние плакаме превисоки камати во овој момент, заради тоа што вие се уште во месец април, кога се навестуваше оваа криза, кога сите држави градеа стратегија, вие се уште не убедувавте дека буџетот е ликвиден и дека ние одлично ќе се справиме со оваа криза, дека се е розово, се цвета, за потоа да се убедуваме дека не е така. Факт е дека вие имавте намера средства да исплакате во период на кампања. И тоа е ноторно, господине Манчевски. А сега, точно е, да, вие сте ги викале представници на стопанските комори, вие сте ги викале представниците на опозицијата, но колку сте ги слушале, бидејќи
Тој совет не ги носи економските политики. Економските политики ви ги носите вие на седница на влада. И доколку тие економски политики биле кохерентни, доколку тие економски политики биле ефикасни кон приватниот сектор, немаше да имаме 15.000 луѓе кои што се оставени без своите работни места, немаше, значи, стопанските комори до ден денес. Јас јавно го слушам гласот на стопанските комори, кои што велат дека не се задоволни од мерките кои што се донесени од владата. Дополнително, многу ми е драго што го спомнавте прашањето за одлагањето на ратите на кредити на граѓаните. Еден таков банкоцентричен пристап во економијата, каде што граѓаните практично ќе бидат сега дополнително задолжени спрема банките, заради тоа што вие немавте одговорност да направите едно од две работи. Да ги укинете каматите за овој период со уредба со законска сила или од буџетот да ги платиме каматите, посебно за ранливи категории граѓани и граѓаните. Каматите за овој период, што сега не ги плаќаат ратите од својот кредит, ќе ги платат за неколку месеци. И тогаш, ама не, чекајте, вие велите, ние го одложивме плаќањето на ратите. Точно, го одложивте, но не превенирате. Да добро, време за репликата и... Са, господине, Христо, постојано мене да прекинувате, не се обидувам, го мерам времето, много вие сум тилок, бидејќи да сте се конструктивни во дебатата. Така, вие треба да имате конзистентен став. Добар значи, тренинг за предизборно софија. Со фактот, што одложивте плаќање на рати на кредити, овозможивте практично од оваа криза банките да излезат со профит. И ама, тоа се, е застрашувачки за една социјалдемократска партија, ама ако го гледате еден ваков период. Ама дали е така? Сега ходиме дали е така? Е сега вака. Али дали е социјалдемократска мерка? Да се дава 14.500 денари за плата за сите загрозени, за сите загрозени работници. Дали е социјалдемократска мерка да се плаќаат придонесите за вработените во сите медиуми? Дали е социјалдемократска мерка да се даваат, да се дава поддршка за летување дома, за купување македонски производи? Не е доволно, дали поддржувате на пример хотелите? Дали јас ќе ви кажам. Значи, видите, вие критикувате мерката воопште испадна па не сме требале да ги одложиме. Дали е социјалдемократска мерка дека извршителите целосно ги укинавме овој период не функционираат. Во делот на сите овие економски параметри. Вие зборувате како да се ноѓате во некоја чудесна земја. Значи, гледайте што се случува во цел свет. Имаме рекордна рецесија подеднаква со она од Втората светска војна во Швајцарија, во Франција, во сите европски земји. Имаме рекордна безработица, намалување на бројот на работни места секаде. И во тој дел апсолутно не сте во право. Во делот на справувањето на економската криза, ама апсолутно не може да се споредуваме со ништо од околу, затоа што за среќа и предвидувањата и наши, на нашите институции, и на меѓународните финансиски институции, се дека после кризата со COVID-19, и ги знаете овие податоци беа јавно објавени, и од страна на Светската банка и други релевантни меѓународни институции, дека бруто домашниот производ ќе забележи најмал пат кај нас, од едва и над 3%. Ние бевме земја која што ја наследивме, која превземавме власта од вас, со минус 1,7%. Раст на БДП, односно пат. Ја доведовме до 3,6-3,7, значи во делот на нашиот мандат имавме пораст на бруто домашниот производ од 5%, од минус 1,7 на 3,6, еве, скоро 5%. И дополнително сега сите предвидувања се дека од земјите во регионот, пошироќиот регион, кај нас најмал ќе е импактот на економијата. Тоа е заради овие политики и мерки. Не е затоа што сме, не знам, за жал, не сме изолирани од остатокот на светот, како што сакате да гледате. Не, тука напротив, ова се тезата. Ке продолжиме, една од последиците на таа економска криза е што и следнава пауза за реклами ќе трае многу кратко. Се враќаме. Повторно во студиото. Добре дојдовте назад. Мои вечерашни гости се Дамјан Манчевски, подпредседател на СДСМ и Тимчо Муцунски, генерален секретар на меѓународен секретар на ВМРО ДПМН. Ако гарантирате дека безбедносните и здравствените мерки ќе бидат осигурени од страна на Државната изборна комисија и сите други институции, што е она како стилна кампања што ќе можеме да го очекуваме? Очигледно митинзи нема да има,
пенкалца, запалки и слични работи од врата на врата, веројатно. И тоа од, без, од здравствено-безбедностни причини, каква кампања ќе се води? Ова е период на голема мобилизација обштествена, што значи дека има сериозно раздвижување на политичките партии. И таа ќе биде преку вас како медиуми, користејќи социјалните медиуми, електронските медиуми, но истовремено е факт дека политичките партии ќе се појават на терен. Помеѓу граѓаните да презентираат програма, да презентираат кандидати, што е нешто очекувано. Сега, по мене, но и по нашата партија, ставот е дека токму во ваквите моменти треба да представуваме пример за граѓаните. Максимално да ги почитуваме сите мерки кои што се воспоставени како меѓународен стандард, јас веќе би рекол, кои што потекнуваат од Светската здравствена организација. Почит на социјална дистанца, носење маски, и од тука во таа смисла ќе треба да ги носиме и одлуките. Од гледна точка, веројатно да избегнуваме големи собири, односно масовни собири на граѓани, да правиме мобилизации разни кои што користат различни помасовни средства за превоз. Да размислиме, јас искрено да ви кажам, исто сум многу воздржан, како што рековте вие, мислам дека има начини на комуникација со граѓаните и да биде непосредна, но да не им наметнуваме едно чувство на некомотност. Бидејќи ако ние сакаме да ги стимулираме тие повеќе да излезат, ние треба да им покажеме дека како одговорни политички чинители и во рамките на процесот на кампања сме овозможиле почитување на највисоките здравствени стандарди кои што постојат во светот. И повторно ќе кажам, примарната одговорност е на нас политичките партии, но исто така и на сите други субјекти кои посредно или непосредно се вклучени во изборниот процес. Манчески. Апсолутно тука се согласувам, тоа ќе биде една многу по, ајде кажам, посредна кампања, медиуми, социјални медиуми, онлайн платформи за комуникација. Голем дел од кампањата ќе оди така. Согласувам и тоа дека сепак ќе значи некаква непосредна активност на терен, но напротив, апсолутно нема, мислам, согласувам, нема никаков збор за големи средби, за митинзи. Доколку има средби физички, тоа ќе биде со помала бројка на луѓе, на растојание кои што може да се организираат. И мислам дека почитувањето пред се на мерките и протоколите за одржување на дистанца, носење на маска, тоа што и сега важи за секојдневното фактички функционирање, е решението и за овој дел на, ајде да кажам, кампањата. Меѓутоа, сепак, секако ќе биде во многу помал обем, тој физичкиот дел на кампањата, колку што бил порано, може да и некои од граѓаните тоа им ќе им биде како позитивен аспект на што ќе нема да сме толку присутни, што се вика, на терен. Но, од друга страна, да, е предизвик. Луѓето сакаат да ги видат кандидатите, да разговараат со нив, да видат за што се залагаат. Но ќе мора во една многу ограничена форма, во една со многу мала бројка, со користење, со почитување на дистанцата, без многу овие стандардните партиски активности. Веќе класично, тој да го спомнавте, одење врата до врата нема да е опција, затоа што може да предизвика негативен ефект, меѓутоа добро, тоа е одлука веќе на и на самите партии, но и на почитување сепак на протоколите, како тоа треба се изведе. И мислам дека и ние ќе треба да се навикнеме, да се научиме на еден поинаков вид на кампања. Сите партии тоа ќе го прават. И ете едно поинакво искуство. Јас сум оптимист дека оваа здравствена криза со COVID-19 ќе заврши во светски рамки, барем во релативно кратко време. И дека и кога ќе се вратиме во некоја нормала, може ова ќе ни даде па некои добри примери како понатака можеме да водиме кампања ние. Јас мислам дека некојаш и често партиите... Да не се инспирирате бевме... само од Zoom митинзите од соседството. Не, бевме... Не, бевме самите... Се извинувам за оваа дигресија. Не. Бевме и самите, може би, заробеници на некои класични типови на кампања во минатото. Еве, ние, барем во СДС, само верваме во ВМРО ДПМН. Сме имале дилеми околу големите митинзи, дали има потреба за такви средби и така натака. Меѓутоа, никош не имаме храброст за пресечење, нема да ги правиме. И сега еве да видиме каков ќе е впечатокот на граѓаните на ваков тип на кампања. При крај сме затоа блиц одговори на последните прашања. Едно од тезите беше дали изборите се прашање на иднина или колапс на државата. Тука ги спојувам с спротиставените тези од двете предкампањи или живот и смрт за партиите? Јас ги кажам дека се апсолутна потреба
Зошто? Еве, на страна да оставиме конфронтациите. Ние сега ќе добиеме преговарачка рамка за почеток на преговорите со Европската Унија. Ништо од тоа не може да се спроведе, ако немаме собрание, ако немаме политичка влада со полен легитимитет. Значи, еве една многу практична причина зошто изборите се абсолютно потребни, се насушно потребни за државата, ако ги ставиме на страна, ако не можеме да ставиме здравствената криза, но ако беше, требаше да имаме што побрзо избори. Нормално мора да се земат во предвид двете работи и тоа го правиме, значи рековме безбедноста на гласачите, но и потребата за функционален систем. Еве примерот што го дадов е од еден по можеби административен аспект, но верувајте ми, постојат редица на животни секојдневни проблеми на граѓаните, кои што сега ние ги решаваме на оваа влада со разни уредби, на кризен штаб и така натака, што апсолутно не е добро. Значи не е добро да нема парламентарна контрола, не е добро да нема функционален систем, не треба да ваков тип на состојба и влада трае долго. Треба да се обидеме да што пократко трае. Затоа што факт е, и сосема се согласувам во тој дел со господинот Муцунски, и собранието треба да организира и анкетни комисии, и расправи, да бара одговорности, да расправа за тие работи. Сега нема кој. И голем дел од одлуките ние сме, што ги носиме сега тие уредби, треба некој собрание да ги потврди. Колку што подолго трае состојбата, толку повеќе се гомилаат тие уредби. Така што апсолутно е насушна потреба на сите. Истото прашање за вас. Демагогијата дека е прашање на живот или смрт, јас не би рекол, напротив, ние треба да работиме на нормализација на односите помеѓу политичките субјекти, независно од колку имаме некојаш диаметрално спротивставени ставови од гледна точка на политики, бидејќи мислам дека довербата на граѓаните и во политичките субјекти по моето толкување и по тоа што гледам од анкетна на јавно мислење е на рекордно ниско ниво. Треба да водиме кампања која што ќе ги покаже различните вредностни системи и планови за иднината на нашата земја, врз основа не на дневна политика, туку врз основа на политики. Што ќе им понудиме на граѓаните? Каква визија за економијата? Каква визија за реформа на правосудството? Тука веројатно нема да се согласиме, сигурен сум, но ние сме убедени дека имаме влада која што во период од 3 години редеше низа неуспеси. Се што вети дека ќе оствари, не оствари, а се што вети дека нема да оствари, оствари. Од тука, параметрите по кои што граѓаните можат да донесат оцена за функционирањето на владата на СДСМ, е само да погледнат низ различните области на функционирање, што е направено, а што не е направено во последните 3 години. Ке се обидеме да бидеме многу конкретни во нашата програма, да допреме до секоја категорија граѓани. Ние веруваме дека веројатно сме една од ретките политички партии кои што има автохтон и искрен граѓански концепт. Ние нудиме платформа за развојот на Република Македонија, а не платформа за развој на поедини етнички заедници, разни групи во нашата земја. Од среда, ние нудиме среда почнува концепт промоцијата за иднината на нашата земја. Вие рековте токму и јас би рекол дека веројатно и слоганите кои што ќе бидат носечки се диаметрално спротивставени. Ние нудиме концепт како можеме да обновиме економијата, правосудството, администрацијата, ИКТ секторот и сите други области, но ќе навлеземе во тие дебати. Јас се согласувам со вас. Да, веројатно бидејќи вечерва кампањата. Вечерва помалку сега, особено во овие завршни зборови, звучите како да не сте си ги слушнале со партијците денеска, имено вашиот председател кој вие рековте не ја сакате, него сакате тој ракурс на живот или смрт, меѓутоа вашиот лидер во обраќањето по средбата со коалицијските партнери денеска рече: ова е избор помеѓу измама и напредок, помеѓу Зоран Заев или Македонија, наспроти тоа. Ама не слушам живот или смрт, дека биде, ке рече дека, да му кажеме збогум на неодговорниот, незрел, опасен политичар Христијан Мицковски, а се тоа само го поедноставим. Ако може, само еден мој заклучок да го обединам. Диаметрално, значи факт е дека можеме да нотираме и самите сме убедени дека има огромна разлика помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ. А граѓаните нека бидат најмудрите на 15-ти или да кажат кој е овој ќе одбраните. Во слоганите не сме спротивставени. Денеска го промовираа нивниот повеќе, ние имаме уште повеќе. Така да тука сме окей. И само да кажам, еве кратко дозволете, значи овие избори се предвремени за побарање на ВМРО ДПМН. Заради тогаш недобивањето на датумот за преговори со Европската Унија. Денеска сме членка НАТО и имаме отворен пат за преговори со Европската Унија.
Така што и моделот на економијата, зборевме за БДП, зборевме за растот на платите, просечната плата и така натака, апсолутно со чисто образ излегуваме пред граѓаните, а кажеме дека дури и причините за предвремените избори што се предизвикаа со странети, стратешките цели се постигнати и сега треба да ја менеджираме економијата. Јас само би нотирал дека секојдневниот граѓанин најдобро знае дали живее подобро, дали живее во побезбедна и поправедна земја и веројатно тука ќе ја донесат и клучната одлука кон која опција ќе се определат на 15 јули. Секојаш ние сакаме да кажеме дека ќе победиме со голема разлика и СДСМ тоа го прави ВМРО да помене. Да им оставиме на граѓаните во рамките на јас велам колку што можеме една нормална политичка реторика да изберат помеѓу два сериозно спротиставени политички концепти. Добро, за разлика од порано кога со судни маки заради големите митинзи можевме да ве донесеме во студио, овој пат ќе ни биде од среда натаму многу полесно, па и со многу конкретни прашања кои што ќе произлезат од програмите. Јас ви благодарам и на двајцата што вечерва бевте моји гости. Почитувани, останете и натаму на Телма за најновите информации во 21:30.